Оваа последна недела од годината, поточно од 26 до 29 декември, децата од детската градинка Ангел Шајче, поточно од објектот Бубамара, децата, вработените и родителите ја насловија како Недела на дарување. Во склоп на оваа Недела на дарување е и денешната наша акција наречена „Да даруваме и сите да се радуваме“ во соработка со директорката од Општа болница Куманово, поточно станува збор за детскиот оддел. Оваа активност е организирана, како што реков, со родителите и со децата на работилници, договорена и изреализирана со тоа што децата подарија играчки за децата што за жал за празниците ќе ги поминат во хоспитализирани на детскиот оддел. Меѓутоа, ние како установа и како луѓе посакуваме што помал број да се хоспитализирани во овие простории и што побргу да си отидат дома. Како што реков, за таа цел тие донираа играчки. Ние во нашата детска градинка, уште од најмала возраст, тие се предучилишни деца, ги поттикнуваме, ги негуваме и ги практикуваме најбитните вредности во животот, а тоа е благодарноста, емпатијата, дарежливоста, срдечноста, љубезноста. Тоа се активности, значи, кои ги практицираме во секојдневните наши воспитни активности. И на крај, значи, ние сакаме уште од најмала возраст децата да не бидат себични, со оваа нивен гест, дел од своите играчки да подарат на некое непознато другарче, па особено и за тие деца кои што сега се во болница. Затоа ние работевме цела недела, со нив разговаравме за што станува збор и децата со голема радост ја дадоа своја играчка на другарче кое што не го познаваат и кое што сега за празниците ќе е во болница и да можат барем на некаков начин да го израдуваат. Најпрво сакам да изразам благодарност до директорката на детската градинка Ангел Шајче и секако до Билјана Чонгурска, која несебично се заложи да ги поттикне децата и да го реализираат овој проект. Сметам дека ние како општество треба да се фокусираме кај децата од најмала возраст, да развиваме солидарност и емпатија, а токму тоа е и пораката од денешната посета од градинката Ангел Шајче кај нас. Ние во изминатиот период имавме соработка која очекувам да продолжи и во наредниот период. Значи, началникот детско одделение при ЈЗУ Општа болница Куманово беше дел од работилница и практично бевме гости кај нив по повод Недела на детето, а сега тоа се враќа. Така да очекувам плодна соработка и во наредниот период.